Добро утро и во нашата редовна рубрика «Жените го вртат светот». А наша денешна гостинка е госпоѓа Валентина Дисовска, председателка на Сдруженијето на жените во бизнисот. Добро утро и благодарам што дојдовте во нашето студио да поразговараме за некои теми кои што се прилично актуелни деновиве, не само деновиве, туку и сите овие изминати нели, месеци на оваа пандемиска година. На почеток, пред да почнеме со прашањата, ќе ве прашам, колку всушност имате членки во вашето здружение? Здружението на бизнес жени број околу 300 членки, жени предприемачки или жени кои што имаат микро, мал бизнес и така натаму. Така да бројката на подпишани членства е толку. Меѓутоа гравитираат повеќе, така да не можеме да кажеме точната бројка, затоа што секоја една си го гледа својот интерес, доаѓа на настани, се информира. Ние не сме затворена група, ние сме многу отворена група, широко отворена, можеме помагаме на секого кој што ќе се заинтересира да биде наш член или не член, меѓутоа следбеник, така да бројката која што гравитира околу нас е многу поголема. А дали таа бројка со текот на времето се намалува, односно не со текот на времето, туку во овие изминати еве година и половина да веќе откако пандемијата влезе во нашите животи, дали тој број се намали или се зголемува или останува ист? Бројот на членки кај нас се зголемува, затоа што потребата на информирање, потребата на здружување, потребата на собирање информации заради предживување на бизнисите е се поголема, значи тоа им представува товар на предприемачките и здружувањето во вакви здруженија го сметаат како олеснување, затоа што преку нас ги добиваат сите информации кои што можат да ги добиат во врска со поддршката на предприемништвото, понатаму она што ние го работиме, нели менторството, заедничкото помагање, нашите кластери, клубови, нашиот кластер за извоз кој што го направивме, со кој што правиме линкови и во Европа и пошироко, значи она кое што ние им го нудиме на жените е една широка палета на услуги, затоа се повеќе имаме членки, иако е сега пандемија, иако бројот на женски бизнис или бизниси водени од жени се намалува, меѓутоа кај нас членството се зголемува баш поради потребата. Поради потребата од здружување. Е сега, веќе е несомнено и странски и наши експерти и истражувања. Последно беше она на Amnesty International, кој што во нивниот случај е за човекови права, но без друго. И тие утврдија дека жените се дефинитивно повеќе погодени од пандемијата отколку мажите. Како тоа сега се огледа кога се работи во наши услови, кога се работи за мали микрофирми кои што претежно нели ги водат жените? Како тоа влие? Видете, статистичките бројки на компаниите кои што ги водат жените покажуваат дека тие се во најголем процент, повеќе од 90%, се во микро и мали компании. Дури ние многу често говориме дека се тоа нано компании или оние кои што имаат, кои што се само вработување или еден или двајца вработени во компаниите. Најчесто се во услугите и во услужниот сектор, кој што знаеме дека е најмногу погоден од оваа пандемија и се среќаваме со една ситуација кога не можеме да одговориме на пазарот затоа што не можеме да одговориме ни на потребите за одржување на една компанија затоа што имаме ситуација на ковид. Во ситуацијата на ковид кога не ни се решени нели многу други работи за да можеме да бидеме заштитени за ние да си ја работиме работата како жени предприемачки. Значи тука велиме дека се грижиме воедно за семејството, се грижиме за децата, за постарите лица, работа од дома, сето тоа представува многу голем терет за да може да се одржи во живот тоа микро или мало предпријатие од една страна. Од друга страна пак услужните дејности се пресекоа и воопшто нема веќе никакви активности за таквите микро и мали компании. Тоа значи дека нема прилив во компаниите. Ако го нема прилив во компаниите, дури ни она ако успеат да ги земат субвенциите од владата, не е доволно за да преживеат компаниите. Тие истите компании кои што беа на стаклени нозе пред да почне компанијата, сега веќе дефинитивно им се кршат стаклените нозе и имаме голем број на затворени компании. Тоа не е само на жени предприемачки, значи тоа компаниите се затвараат
во сите сектори, меѓутоа кај жените е голем бројот и е евидентно дека има така. Е, сега, додека се чека, нели, помошта од владата или тие субвенции за компаниите, дали вие во рамки на вашето здружение може би имате некои иницијативи за меѓусебна некаква помош, за меѓусебно, не знам, вработување дури или окрупнување на неколку фирми и така натаму? Кај нас секогаш функционира тоа помош помеѓу себе, понекогаш знаеме и да се шегуваме и да се нарекуваме како групи за самопомош, затоа што се тие навистина такви групи. Нашето членство е широко отворено за помош на секоја една предприемачка која што ќе дојде. И ние помеѓу себе си помагаме со информации, со знаење, со линкови, со можности. Така да имаме ситуации кога, например, имаме одредена членка која што има одреден продукт и сака да влезе во одреден маркет, меѓутоа знаете колку е тешко да се влезе во маркет со одредени продукти, меѓутоа тогаш знаат да се групираат, да речат ајде ти дојди со моите продукти, ќе те пласираме и така натаму. Значи имаме можности, имаме веќе и одработени такви активности. Значи можеме се поврзуваме за да се зајакнат женските бизнеси. Тоа е она кое што ние уствари го работиме. Исто така имаме голем круг на исти вакви здруженија во југоисточна Европа. Ја формиравме и Балканската коалиција на здруженија на бизнис жени, така да жените кои што сакаат да соработуваат, да извезуваат или да увезуваат или било каков начин на соработка во Југоисточна Европа, преку здруженијата на бизнис жени ги правиме линковите за да растат компаниите. Добро, вие видов дека во 2019-та владата веќе има донесено акциски план за женско предприемаштво, за нели имплементација на стратегијата за развојот на женското предприемаштво, кое што е од 2019-та, планот е од 2019-та до 2023-та година. Се опфатен е прилично, но колку е тоа само, како се вели тоа, буква на хартија, а колку на вистина е спроведено од таа ваша стратегија? Да, стратегијата ја сработевме, ни требаше неколку години за да ја сработиме стратегијата, меѓутоа крајот на 2019 успеавме да и да ја изгласат, нели, во влада за да имаме национална стратегија за женско предприемништво заедно со акцискиот план. Почнавме во 2019 година да работиме со одредени институции, министерства, невладин сектор, значи сите засегнати страни. Меѓутоа, пандемијата малце не спречи во развојот на активностите и можам да кажам дека дефинитивно сега сме застанати и дека не се работи ништо од. Добро, но да видиме што беше дел од тој акцијски план. Што е дел? Што се тие точки некои кои што, еве, според вас, барем се клучни за да се помогне, за да се зголеми, за да се прошири тоа женско предприемаштво? Значи, има многу фактори кои што треба да се одработат за да се постигне резултати за женското предприемништво. За почеток треба да работиме на промоција на истото. Промоцијата на женското предприемништво ни каска затоа што некако, нели, со кризата, со ковид и така натаму, сега да си предприемач не е многу актуелно, затоа што ние сега во ризичните категории на преживување или непреживување, пак доаѓа на сцена она која што се вика сакам да бидам вработена во институција наместо да си работам собствен бизнес. Е, сега тука имаме таква ситуација, значи пак одиме наназад, наместо да одиме нанапред и да го промовираме женското предприемништво. Со самото тоа дека немаме мерки специјално изработени за жените предприемачки од владата во ниједен од пакетите мерки, значи дека женското предприемништво не е ставено на листата на помош која што треба да биде. Така да сметам дека навистина треба да се одработи тоа и дека треба. Иако тоа не е дел од акцискиот план, сепак сметам како за сите други компании, така да се направи еден поголем осврт на предприемачките жени, затоа што пак нивниот начин на работа и нивниот товар кој што го носат со кризата е поголем и сметам дека треба владата да има поголем слух, треба да има поголем
осврт да види кои се пречките за развојот на не само за развојот, туку за обстојот на женското предприемничество, за да им помогне. А не може да не става во кошот со сите други бизнеси, со поголемите, со помалите и така натаму, затоа што нашиот товар е далеку поголем. А другата работа која што има во стратегијата е статистичките податоци, кои што статистички податоци не можеме да ги добиеме се уште како родово поделени за женското предприемничество. Знаеме дека не можеме да креираме политики доколку немаме информации. И сега ние како ќе креираме прекрасно изработени политики кои што се на неточни податоци, тоа едноставно не функционира, нели? Така. Исто така имаме одредени активности кои што се во врска со креирањето на овозможувачка околина. Овозможувачката околина за креирањето бизниси во моментов дефинитивно не е добра. И тоа е веројатно за сите, не само за жените предпринимачки. И она која што многу сакавме да го направиме и се уште виси во воздухот е фондот за кој што треба и кој што е напишан во стратегијата, фонд за развој на женско предприемничество, за кој што фонд треба да се одредат одредени средства за да може да се одработи или да се тој напредок на женското предприемничество. Е сега од ковидот произлегува и многу други активности кои што треба да се направат, кои што не се ставени во стратегијата, а тоа е дека треба да работиме дефинитивно на дигитализација и на препознавање на дигитализацијата и на преместување на бизнисите од еден вид на друг, во друг вид на бизнис или од еден начин на работа на друг начин на работа, за да тие бизниси нели преживеат. Тоа мислите во смисла на модернизација, така, на дигитализација, така, некаква модернизација, дигитализација, брзо премостување на промените, значи сето тоа мора да се научи како да се работи и да се одработи во компаниите. Затоа што ако ние имаме жени кои што се заглавени од COVID-19, чуваат дома две мали деца и се грижат за фамилијата и при тоа имаат микробизнис кои што дефинитивно не можат да го одработат онака како што претходно го работеле, мора да направиме ние некоја брза трансформација на бизнисите за да можеме понатаму истите тие да ги одржиме во живот. Дали сте имале свој контакт или обраќање до надлежните во владата за ова што го говорите? Директно не. Многу често одиме преку стопанските комори, преку сојузот на стопански комори, одиме преку нив, затоа што едноставно нас не викаат на состаноците за креирање на политики и особено не за креирање на овие кризните мерки, така да покушаваме од други страни да ги излобираме овие активности и да ги излобираме нешто да се сработи во врска со женското предприемништво, така да еве и сега ова ми е апел да ги поканам на еден разговор, на еден диалог. Да, но кога се работи конкретно за овие мерки што би требала владата, нели според вас да ги одвои како помош за конкретно за женските предприемачи, кои би биле тие идеални мерки според вас? Мора да се внимава на условите по кои што се добиваат мерките. Затоа што многу често жените се заглавени во една ситуација која што не можат да стигнат до мерките поради условите кои што се поставени. Ако велиме ние сме работеле во минатите X години да ги зголемиме обртот, да ја зголемиме работава на една компанија и сега таа истата, да речеме, во минативе 3-4 години пораснала и пораснала и во минатото, нели, минатава година и сега одеднашка ни вела дека треба да имаме 30% помалце од приходот лани. А ние сме работеле и сме се труделе тие компании да ги зголемиме. Тоа автоматски значи дека таа компанија не може да има помалце од 30% од лани, затоа што во меѓувреме таа истата пораснала. Е, сега тоа едноставно мора да има, да се има повеќе сенс за тоа што се случува во предприемништвото. Или да речеме дали се кредитно задолжени, дали се кредитоспособни и така натаму за икс мерки. Не се кредитоспособни и се задолжени затоа што и предходно биле на стаклени нози и сега не можат да го пребродат ова. И ако биле предходно задолжени, сега не можат да стигнат до одредени мерки затоа што едноставно ги одбиваат. Или сега да речеме, компанијата во 2020 била во загуба, и сега не може да ги користи мерките од агенцијата за вработување, зошто? Затоа што компанијата била во загуба. Мислам,
некако мора малце да се има помек смисол за, за функционирањето на бизнисите. Никој што работи бизнис не сака да биде во загуба. Сите сакаме да бидеме во позитива и сите сакаме да, да заработуваме добро. Меѓутоа, ситуацијата не, не е така. Ситуацијата налага малце помеки мерки, условите за добивање на тие субвенции, како и да ги кажеме, треба да бидат малце омекнати. А исто така сметам дека за одредени жени кои што не им работат училиштата, не им работат градинките, сметам дека ова сума на субвенции е премала за сета работа што треба жената предприемач да ја одработи. Да. Дали имате своја, да речам, лоби група или своји некои пријатели, бидејќи велите дека ете на тие некои одлучувачки состаноци не сте поканати, но дали имате некој што ете се застапува за женските предприемачи? Пред тие што ги носат одлуките. Значи секако дека имаме, мислам, имаме ние поддржувачи дури и во владата, да речеме, вице-премиерот за економски прашања многу добро разбира што е женско предприемништво и како треба да се работи. Имаме под министерствата, да речеме Министерство за економија, ние добар поддржувач со нив заедно ја градевме стратегијата, националната стратегија. Министерство за труд и социјална политика не разбира за што се потребите. Меѓутоа сметам дека нема доволно дигнат глас на ова, на оваа тема. А ние не успеавме да влеземе нели во тој економско-социјалниот совет и во тие сите диалози, иако понекогаш и побарувавме да бидеме дел од тоа, затоа што едноставно не сме застапени. Се уште нема слух, меѓутоа таму си има една друга ситуација која што се уште треба да се реши како тоа добро да функционира, па се надевам дека во иднина ќе успееме и ние да влеземе во тие групи за преговарање, за да можеме гласно да го кажеме оно што нам ни треба. Добро, ви благодарам за овој разговор и благодарам што ни ја одсликавте ситуацијата со женските предприимачи. Се надевам ќе имаме теми и повторно за разговор.